Напукнатиот канал на хидросистемот Брегалница им ги наполни со вода домовите, подрумите и гаражите на жителите на улицата Киро Кекенски во населбата Шатровик во Кочани. Водата што непрекинато тече им навлезе во домовите на луѓето, кои пак се жалат за ситуацијата, која што со години им создава проблем и не знаат како да го решат. Бараат итно санирање на оштетениот канал или стопирање на водата. 4 години каналот како тече. И тоа си тече, шом се пушти каналот, додека тече каналот и се и тука водата тече. И доа детето си ми иде, може да речам, ако не 100 пати, ама едно 50 пати има што е идено. Нели, и мажу ми оди и сите, обеќат ќе дојде ми, ќе сопреме, доведја, сликаа тука, се правија и на крајо ништо не направија. Каналот се пушти, водата одма почне да си тече. Лани дека седам у собата, дзидо од таа страна беше се отперан. Отпраме го, на ново го малтеришаме и го избелиме. Сега, рече си, пак ќе падне. А оздоле се осите оти има влага. Тепе ко шум се надигне, тоа од влагата, не е од друго ништо. Дека живеам, дека седам у таа соба, седам. И тоа тече, не можам ни у двор да седнеш, таа вода од канало, гадна е таа вода што тече, сънцето што онади, она се испарува, ние дишам. Јас сум отворила джамо да се луфтира, а што се луфтира, што дишам? Смрдлавата од канал. Водоступанството вика, ќе дојдеме, ќе направиме, ќе дојдеме, ќе направиме и на крајот не направија. Најпосле беа речеле на син ми дека готово залепиле го канало, дека нема да тече. Дојде и писмено. Тоа писмото е кај син ми. Дека е излепен каналот, дека нема да тече. Не беше пуштен. Пуштија го каналот, одма вториот ден протече водата. Па едно 5 години отприлика, сигурно. И тоа баш тече, баш доста тече. Тоа е страшно нешто. Тоа е. Тоа може да се деси да падне зидот, да падне кујата. Ими позади кујата имам. Позади купателот имам. Ја имам највише тука, имам осите во малото. Без водостопанството, они викат дека ќе го поправат, ама треба да се оде на суд, па овамо, па онамо, па тоа. Бог знае како ќе биде. Од водостопанство на Македонија, подружница Брегалница Кочани ја признаваат вината за настанатиот проблем и велат дека раководителот на одржување бил на лице место за спроведување акција за санирање на штетите, но веројатно не е санирано квалитетно, па каналот повторно попуштил. Освен санирање, друга активност, како на пример стопирање на водата, моментно не е можно поради сезоната на наводнување. За сега проблемот и понатаму останува нерешен, се до целосно санирање на каналот.